започна нели зимата, започна грејната сезона, се наоѓаме во енергетско-економска криза, меѓутоа тоа никако не придонесе за намалување на загаденоста, пред се во Скопје, како најзагаден град, барем така се смета, и барем оние официјални некои мерки што на загаденост што можеме да ги сретнеме, кажуваат дека Скопје е повторно најзагадениот град во Македонија. Како да ги надминеме тие проблеми, кои се решенијата, вашето мислење, вашиот став? Првиот чекор за борба против загаденоста е мерење на обемот на загаденоста. За жал, тука сме многу слабо опремени, особено во Скопје, како најзагаден град, нормално дека Скопје ќе биде најзагаден град, со оглед на тоа дека е најголем, со највеќе возила, и тоа далеку најголем, мислам, неспоредливо со следниот, не знам која е Битола и така натаму. Меѓутоа, во Скопје, мерењето на загаденоста на воздухот се сведува на аматерски, на неколку професионални станици за мерење, кои што се, Господ знае од кога поставени, значи не сервисирани, точноста не им се знае и така натаму, и на некои аматерски извори има добронамерни граѓански активности во смисол на мерење на загаденост на воздухот, но па ќе кажам, клучно е да се овозможи стандардизирано мерење на загадувањето, редовно мерење на загадувањето и научно издржано мерење на загадувањето, за да знаеме дали сме на вистина загадени или, не знам, Скопје прогласено за четврт или втор или, не знам, прв најзагаден град во светот и така натаму. Такви изјави читаме од време на време, сензационалистички, меѓутоа никој не може со сигурност да каже дали е тоа така реално. Само да подсетам дека такви изјави, такви заклучоци базирани на ненаучно, на не технички издржани извори може да нанесат голема штета финансиска во живеењето на граѓаните, бидејќи се случуваше минативе години ќе забранат, не знам, јавен превоз или ќе забранат возила, ќе затвараат фабрики, ќе ги тераат, не знам што и така натаму, без некаков реален доказ. Факт е дека во Скопје, конкретно за Скопје, ако зборуваме, ама и другите градови се има добро опремени, но во главном не се, нема доволно мерни станици кои што се професионални. Јас ги ценам сите напори на граѓаните самостојно да мерат, меѓутоа тоа е, тоа се уреди за мерење кои што не се калибрирани, не се знае дали се точни, можда се, можда не се, и која ќе видиме некакви огромни цифри на загадување, ние не знаеме од кај се потекнатите. Има уште еден факт. Лабораторија за калибрирање на сензори кои се употребуваат за загаденост на воздух, тоа се PM честицки, разни гасови, нитриди, не знам, SO2 и така натаму, лабораторија за калибрирање на такви уреди не постои. Нешто не постои во Македонија, него не постои од Австрија надолу. Мислам дека и Австрија нема. Не сум сигурен дека Турција дали има, ама Грција, Бугарија, околу нас земјите сигурно немаат. Значи нешто не ги, што немаме доволно, него и тие што ги имаме нема кај да ги калибрираме. Државниот завод за метрологија, кој што обично калибрира, нема таква можност да калибрира. Значи, они калибрираат други видови на сензори, на ваги, на не знам што, али на овие сензори за загадување воздух, не. Значи, мислам дека е еден од проблемите кој што мора да се адресира е калибрацијата на уредите, инсистирање на калибрирани уреди, не е ни битно, нека бидат граѓански, нека бидат, не знам кај, нека бидат од AliExpress, ама да бидат калибрирани, да знаеме колкава име грешката, дали точно мерат. Втора работа е густината на уредите. Густината на уредите, која се мери загадување во една урбана средина, меѓу згради, не може сензорот во поставен спроти City Mall во Скопје да мери за цел Карпош. Не може. Он може да мери тука, имаше една анекдота, City Mall која го направија на времето, се грееше со нафта, мазут, не знам, и сите оние издувни цевки беа насочени кон сензорот
за мерење кој што е преку патот Сити Мол. Во меѓувреме среќа Сити Мол премина на градско парно, па него користи веќе тоа, па е помала загаденост. Мислам, такви анекдоти има колку сакате, али па ќе дојам на тоа. Густината на мерените станици мора да биде поголема. Затоа што не може во на Партизанска да мериш и да биде исто како во Козле или во Центар и така натам. Значи, тие мерни станици мора да бидат по-густи, за да може да се добие една издржана информација за степенот на загаден. Постои европски стандард, се вика Коперникус АКИ, Коперникус Air Quality Index, тоа е со европска директива, во кој што точно е пропишено како се мери, кои статистички методи се употребуваат за мерење и како треба да се прикажуваат резултатите. Сите други прикази и така натаму се, во моје гледање, невалидни. Затоа што статистичките методи кои што се употребуваат во Коперникус АКИ-то се научно потврдени и базирани. Затоа што загадување на воздух не се мери во секоја секунда. Тоа се менува секоја секунда. И нема резон да прикажуваме загадување на воздух во која секунда сега. Мора да се упросечи на конкретно во Коперникус АКИ тоа на 60 минути, на недела дена и на месец дена, значи такви се интервалите, мора статистички да се обработат податоците. Ние тоа го немаме, значи да се разбереме. Ниту има во Скопје, за да статистички нешто обработиш, треба ги имаш податоците на едно место, на некој сервер предпоставено. Значи тие станици помеѓу себе треба бидат податочно поврзани. Да ги ставаат податоците на едно место, под услов да се добро калибрирани. Да ги ставаат на едно место податоците, статистички да го работиме и да ги прикажеме. Она што гледаме по медиуми, по светски медиуми, ги преземаат податоците од... Има овој, како се вика, завод за метеорологија и така натаму, има некаков сајт. И тоа се пече смерни станици во една огромна... Скопје 30 километри. Од еден крај до друг, мислам, исток-запад. А вака е сигурно 7-8 километри, ако не и повеќе, не сум сигурен. Ти да имаш 6 станици, во тоа е стварно, мислам, недоволно и смешно. Подобро да не ги кажуваат. Или да кажат, е, ова, во Карпуш, таму, кај Сити Мул, толку е загаденост. Зашто тоа ни го презимаат после во светските медиуми и не ставаат на разни листи. Најзагадени, тоа ни влие на бизнис, тоа ни влие на поставеността на земјата, на некакви развиеност, скали на развиеност и така натаму. Мислам, сето тоа, ние спаднавме на ниво на Њу Делхи, кај што нек не гледав слика, буквално не се гледа поише од 2 метра како магла да има, нема лето, таму нема зима, и како магла да има од тоа загаденост. И ние со Њу Делхи сме најзагаден сад, нема врска. Тоа е прилично вака една лоша ситуација. Како да се надмине, мислам, кои треба ги има ингеренциите да се подобри сликата, значи да се набават мирни станици кои што ќе се исправни, ќе се наместат на помала далеч, значи погусто, не знам, ќе обезбеди начин на калибрирање, да речем, иако тоа нели е малку потешка како што ве разбрав. Колку, еве, може би Министерството за животна средина ги има тие ингеренции? Бидејќи тие имаат некој мерење на... Министерството за животна средина се обидува. Меѓутоа, не се обидува решително, мислам. Они сакаат, ама не прават. Не дека не прават, видете, мора да се нормира. Значи, да се воспостави стандард, реков, да се прифати европскиот стандард, да се едуцираат граѓанските здруженија. Имаме многу, меѓу кои Цивил, Грин и така натаму, многу граѓански здруженија кои што се бават со загаденост, воопшто со загаденост, па и загаденост на воздух, не се едуцирани, они не ги знаат овие моменти или решили да не ги применуваат. Значи, мора да се едуцираат, да се нормираат, да се има една поголема активност, да се вложи во тоа, тоа не е огромно вложување, во однос на не знам што, тоа е релативно малку. Има општини кои што се модели на добра опременост, Прилеп, Куманово,
има и други, сега не може сетам, Велес и така натаму. Меѓутоа Скопје не е меѓу нив. И е, така, волонтерски, а волонтеризмот во професионалност нема место. Мислам, еве, ја ќе ставам таница, ќе купам одали експрес за 20 долара и ќе ставам, имавме смешна ситуација во еден град во Источна Македонија и најзагаден, не знам што, ставен на една од агрегаторите, на, како што имате агрегатори за вести, имате агрегатори на мерни станици за загадување на воздух. Значи, ги собираат од различни извори. Во една зграда во центарот на градот, изгледа комшиите купиле 5-6 станици, дали чуле еден од друг, и си ги ставиле сензорите дома, на маса, кашто, и ги споиле на интернет. И се он пуши, тука загадувањето го мери, и испаѓа загаденост огромна, нормално кога чадот од цигарата оди директно во сензорот. И има уште едно, тие сензори мора редовно да се одржуваат, да се чистат, да се рекалибрираат, они деградираат со време, мора да се рекалибрира. Значи, не е тоа едноставно, купи го од ваму, уклучи го, еве го работи. Не е така, затоа што тоа не е сигурно дека е точно. А тоа е клучот. Ние штети само финансиски си правиме со неточно мерење.